Демонстрантите од шарената револуција вечерва упаднаа во фонтаната под војнот на коњи со пиштолите на вода наполнети со боја, го обоија столбот на кој е поставен споменикот, а ги обоија и лавовите околу фонтаната. Дождот и грмотевиците не ги спречија демонстрантите и денеска шарената артилерија да ја испразнат врз спомениците од контроверзниот проект Скопје 2014. Тие предходно со помош на големите чатали повторно ја обоија зградата на владата, а чаталите беа искористени и за боење на фасадата на собранието. Неколку илјади демонстранти со паролата "Кривиот пишува кривични" и вечерва протестираа против политиките на власта. Тие денеска беа фокусирани против полициското гонење на луѓе кои учествуваат на протестите. Полицијата денеска поднесе кривични пријави против демонстранти од Скопје, Битола и од Охрид, кои според Министерството за внатрешни работи фрлале боја врз значајно културно наследство. Еден од демонстрантите, кому му е поднесена кривична пријава за учество во протестите, Исмаил Малики, во говорот пред собранието им се обрати на лидерите на ДУИ и на ДПА Али Ахмети и Мендух Тачи, велејќи дека на протестите учествуваат сите националности заедно. Не ви се плашиме, ке ве однесеме кај ви е местото у шутка, ке се гledите пред СЈО, сами ке идете. Шутка не ти гледа никога, никога. На насобраните им се обрати и подпредседателката на СДСМ Фросина Ташевска-Ременски. Никола, ако не ти кажала гатачката, нека ти каже. Нека ти каже дека овие луѓе собрани овде се стрелци во хороскопски знак. Во подзнак сите се антифашисти. Веќе неколку денови пикапот кој е на чело на демонстрантите го вози представник на опозицијата, а денеска возач беше председателот на Либерално-демократската партија и пратеник Горан Милевски. Протестот, како вообичаено, почна во 18 часот пред специјалното јавно обвинителство за демонстрантите да изразат поддршка за оваа институција. Тие бараат целосно повлекување на политичките помилувања, оставка од председателот Ѓорѓе Иванов и формирање техничка влада што треба да создаде услови за фери демократски избори.